СДСМ денес повторно на темата Груби и наводното сценарио и театар, зашто според нив, Агенцијата за национална безбедност и МВР уште пред една година биле информирани за неговата локација од странски служби. ВМРО-ДПМНЕ пак од друга страна сметаат дека во СДСМ владее хистерија и паника и ги нарекоа заложници на криминалите на поранешниот вицепремиер. Сѐ што досега кажа Мицкоски и ВМРО-ОКГ се покажа дека е голема лага. Театарот и режираното сценарио со Груби веќе стана циркус. Обвинителството под контрола на Мицкоски го правдаше скандалозното одредување куќен притвор за Груби со безбедносна проценка дадена од МВР и АНБ. Не бил безбеден и затоа морале да одредат куќен притвор. Истиот ден, почитувани, директорот на затворот Шутка, инаку кадар на ВМРО-ОКГ, го демантираше обвинителството. Според него, ниту АНБ, ниту МВР не дошле и не направиле проценка. СДС молчи на пратенички прашања за Груби, хистеријата и стравот од одговорност ги направи заложници на криминалот. Ниту едно пратеничко прашање од страна на СДС кон членовите на владата за Артан Груби. А толку беа гласни изминативе три дена со измислувања на десетина тези за кои народот секако не им поверува. Но вистината, почитувани, полека, но сигурно излегува на површина. Стравот од можните искази на Артан Груби за криминалите на поранешната власт на СДС и ДУИ очигледно го притисна паник тастерот во Бихаќ.